отколку Албанија влезе во Европската Унија. Јас не сум од тие кои сметаат дека тоа би значело некаква дестабилизација на државата, затоа што постојат такви сценарии, особено се наметнуваат од бугарска страна. Меѓутоа, може да значи многу повеќе етнички Албанци од Македонија да земаат албански пасоши и со тоа да се иселуваат во Европската Унија, Македонците да се иселуваат со бугарски пасоши, значи сите да почнат да се иселуваат, доколку навистина не постои некоја алтернатива, некој нов економски, политички модел кој би ја заменил пристапувањето кон Европската Унија. Ако немаме нешто такво и ако остане вакво статус кво како што сме сега, а имаме докажано низ децениите дека нашите политички елити не се способни самите да ги решат тие проблеми, туку секогаш им треба некое поттурнување, некоја поддршка од надвор, доколку ги немаме тие, едноставно, значи, луѓе ќе се иселуваат, ќе се направи една демографска промена во државата, сериозна, и дека системот нема да може сето тоа да го поднесе, дали е тоа пензискиот, даночниот систем и така натаму, без луѓе.